Во Кумановскиот здравствен дом трета доза вакцина против ковид-19 до сега примиле над 1500 лица. Од оваа установа посочуваат дека интерес за трета доза има вообичаено кај повозрасната популација, но велат има и млади кои доаѓаат повторно да се имунизираат. Непречено се спроведува и вакцинацијата со прва и втора доза. Со две дози до сега се имунизирани над 43.000 лица од североистокот. Најголем е интересот за вакцината Пфајзер. Процесот на имунизација во Здравствен дом Куманово продолжува непречено. Почнувајќи од минатата недела, почнавме со апликација на третата доза кај лица кои се вакцинирани со кинеските вакцини, односно со вакцината Синовак и Синофарм, три месеци после втората доза. До сега можам да кажам дека има голем интерес за примање на третата доза. Можам да кажам дека за прва доза во главно се од помладите категории на граѓани. Од неодамна во Куманово вакцините се аплицираат само во здравствениот дом, бидејќи пунктот во спортската сала е затворен. Здравствените работници работат во две смени. Апелирам до сите граѓани што побрзо да ја искористат нивната можност за вакцинација. Секако, они може да дојдат и за трета доза да примат, но исто така и за прва, само на таков начин може да постигнеме колективен имунитет. Екипи од здравствениот дом на терен вршат и ревакцинација во руралните средини.